Почитувани, ми причинува особена чест и задоволство да им посакам добре дојде во нашата установа на нејзината екселенција, јапонската амбасадорка Ханеда и градоначалникот на општина Кавадарци, господинот Митко Јанчев. Сакам да ве известам дека нашата установа минатата година конкурираше и беше добитник на грант, помош од јапонската амбасада во износ од 50.000 евра за проект за подобрување на болничката средина. Проектот, да ве известам дека беше готов при крајот на минатата година, октомври месец 2019, меѓутоа заради ситуацијата со болеста COVID-19, истото го официјализираме денес со доаѓањето на нејзината екселенција од амбасадорката на Јапонија. Средствата беа целосно наменети за реновирање на детското одделение и со тоа овозможивме од една страна подобрување на условите на вработените, а од друга страна еден прекрасен амбиент за болничко сместување на нашите најмали пациенти, на нашите дечиња. Воедно ја користам приликата уште еднаш да се заблагодарам до пријателскиот јапонски народ за реализираната инвестиција, односно грант. Добар ден. It is my pleasure to visit the city of Kavadarci and visit this handover ceremony of our donation to the hospital. Добар ден. За мене е радост да бидам денеска во Кавадарци и да ја посетам оваа наша донација на Општата болница Кавадарци. Благодарам на градоначалникот и на директорот за нивното гостопримство денес. Пред да дојдам во болницата на посета, бев во општината на посета и имав краток разговор со градоначалникот како понатаму да соработуваме и на кои полиња. Би сакала да ја изразам мојата најискрена среќа дека сме тука во болницата за овој повод. Наша најискрена желба, односно на јапонскиот народ, е да придонесеме за подобриот живот и за поголемата среќа и стандард во Република Северна Македонија. Искрено се надевам дека нашето пријателство ќе продолжи и ќе трае. Ви благодарам на гостопримството. Ви благодарам. Денеска на наше задоволство и чест на општина Кавадарци и на сите жители на општината е гостин јапонска амбасадорка. Со Јапонија како амбасада во нашата земја и со јапонскиот народ имаме одлична соработка. Денеска главна причина за посетата е отварање и официјализирање на оваа грант донација во нашата општа болница за реновирање на детско одделение. Сами знаете дека детско одделение од 90-те години кога е пуштено, е реновирано со пари од општа болница, меѓутоа сега со оваа значителна сума од јапонската влада, со самата сума е комплетно реновирано, така да имаме едни прекрасни услови, а во меѓувреме и менаџментот на општа болница го подобри и самите здравствени услуги за самите педијатриски делови во делот на педијатријата. Така да мислам дека сега нашите жители во општина Кавадарци и нивните потреби можат комплетно да ги завршуваат тука и да се осеќаат удобно. Исто така со амбасадорот разговаравме на повеќе теми, меѓу кои најбитна тема ни беше и економската тема. Тие имаат неколку програми кај што ние можеме да се вклопиме за да правиме размена на наши бизнис структури со нивни бизнис структури, така да можеме да најдеме заеднички јазик и во делот и на поддршката, меѓутоа и во делот на развојот на бизнис категоријата. Амбасадорот доволно го познава Кавадарци, ја познава винаријата Тиквеш, го познава целиот регион, го познава бизнис структурата, така да мислам дека и понатаку ќе имаме добра соработка со јапонска амбасада во делот на пријателскиот дух и развој на општина Кавадарци. Благодарам. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.